Инвестиции во материјални средства на земјоделски стопанства од третиот повик на ИПЕР 2 програмата овозможува кофинансирање на трошоците за набавка на мотокултиватори, балирачки фрези, косачки системи капка по капка, опрема за благосостојба на животните и унапредување на домашните фарми, како и инвестиции во реконструкција и изградба на фарми и други инвестиции кои ќе овозможат земјоделците полесно и на побрз начин да ги извршуваат работите кои ги имаат на нива или на фармите и да го модернизираат производството. Надлежните велат дека забрзано ги обработуваат апликациите со цел апликантите побрзо да ги модернизираат земјоделските стопанства, а парите кои ги вложиле во инвестиции да се вратат на сметките на апликантите. Со набавка на сите овие средства, освен што ќе се олесни работата на земјоделците, ќе се унапреди состојбата на фармерите, но и на самите земјоделски стопанства, што пак од друга страна значи дека ние како земјоделски сектор се приближуваме кон стандардите на Европската Унија. Почитувани, во време кога се приклучуваме на заедничката земјоделска политика на Европската Унија, повеќе од потребна е поддршката која што на нашите земјоделци им се овозможува преку користењето на средствата од ИПАРД 2 програмата. Апелирам и денес и во секоја друга прилика до сите кои што имаат потреба од унапредување на капацитетите, фармите или пак сакат да го олеснат процесот на работа на нивните стопанства, да се модернизираат, да аплицираат на средствата од ИПАРД 2 програмата. И владата, и Министерството, и Агенцијата за поддршка и развој на земјоделството ги увидовме и поправивме одредени недостатоци кои што беа во ИПАРД 1 програмата, кои што се јавија на почетокот на имплементацијата на ИПАРД 2 програмата и навистина за само еден многу краток период, односно за 4 месеци, почнавме со потпишување на договорите со апликантите во мерка 3, а за нецели 6 месеци почнуваме по потпишување и давање на располагање на средствата во мерка 1, така да евидентно е дека периодот на склучување на договори е повеќе од значително скратен. Инаку на првиот повик од ИПАРД 2 склучени се 947 договори со побарана сума од 21,7 милиони евра. Од овие 947 договори, 872 апликанти веќе ги завршиле инвестициите и доставиле барање за поврат на 14 милиони евра. Додека на 483 апликанти веќе целосно им се исплатени средства кои им се прифатлива инвестиција и кај нив се исплатени 6,7 милиони евра средства кои се свеж капитал во агросекторот, велат надлежните.